И Еколошкото друштво Вила Зора денеска реагираа за намерата за изведување на проектот изградба на цементарница во кругот на каменоломот Технопавер во населба Превалец. Во електронскиот допис се вели дека незамисливо е воопшто размислувањето за можноста за градење на цементарница на средина во населено место. Во известувањето се наведува дека до нивната канцеларија пристигнале огромен број на реакции од граѓани кои биле загрижени, но и вознемирени од оваа намера за изградба на цементарница. После неколку години непочитување на законот од страна на Технопавер, за што имаме поднесено пријава до Основното обвинителство, не смее да се дозволи градење на цементарница. Здравјето и животот на жителите на Велес се поважни од личните интереси на некои така наречени бизнисмени. Еколошкото друштво Вила Зора апелира до ресорното министерство да не дозволат на граѓаните на Велес да им се случи втора топилница, се вели во реакцијата на Еколошкото друштво. Инаку вчера и политичката партија ДОМ реагираше за оваа намера, каде во видеообраќање претседателот Стевче Дечев потенцираше дека мора да се спречи изградбата на оваа цементарница. Неприфатливо е да се размислува за позитивно мислење од страна на локалните и националните институции за изградба и ставање во функција на цементарница среде населено место. Станува збор за цементарница, не за цвеќарница или фарма за органска храна или парк на ветерници или фотоволтаици. Станува збор за цементарница во круг на индустриски капацитет кој многупати беше посочен како загадувач на воздухот, посебно со облаци од прашина од ВАР на целата населба Превалец и високиот дел од Велес во урбаната заедница Тунел и урбаната заедница Мирка Ѓинова, Превалец.